ова држава е партија. Партијата поистоветена со државата и додека трае партијата, оваа партија на власт, невозможно е државата да ги врати своите, како да кажем, ингеренции и карактеристики на еден систем преку кој ќе се владее со дистрибуција на добрата и на услугите рамномерно, согласно јавните интереси. Бидејќи кај нас државата е тотално партизирана, сите други реакции кои што следуваат потоа во функционирањето на државата се водат според партиски принципи. Дури сега гледам дека се распишуваат и партиски сметки за помош, бидејќи сега доаѓа времето кога ќе треба да дојдат оправдувањата зашто тоа се случило, па потоа ќе се прави пропаганда околу тоа од овие што биле одговорни кој колку дал од приватен џеб, да кажем, за помош на настраданите преку партиски сметки, што е еден скандал за мене на вистина од врвна природа. При тоа да не заборавиме дека тоа се луѓето кои што ги управуваат тендерите еве веќе 11-та година во државата. Тие со ништо друго не се занимаваат освен со спроведување на партиски тендери од државен буџет. Јас повторно ќе потсетам, значи, од доаѓањето на оваа власт пред десетина години на власт, буџетот е дуплиран, а сега оди и кон триплирање од тоа што го затекува. Ние не гледаме дека капацитетот на државата во секоја смисла не да е дуплиран, туку дека е барем малку подобрен од она што беше пред десетина години. Напротив, гледаме регрес во разноразни сектори и разноразни области на функционирањето на државата. Што се однесува до изборите, сите фактори домашни и странски конечно сватија дека додека е оваа власт на власт, не се возможни никакви подобрувања во сите констатирани области кои што има слабости. Затоа мислам дека некако неизговорено сите се согласија да се оди на што побрзи избори, бидејќи ситуациите само стануваат полоши од она што беше констатирано со пржинскиот договор пред повеќе од година дена. И сега е прашањето дали ќе дозволите да работите тонат и понатаму, регресираат на начин што веќе стануваат неисправливи, или ќе дојдете до една точка во која што колку толку ќе се создадат некакви услови за избори, па потоа од резултатот на тие изборите да почне санацијата на државата, на политичкиот систем, на јавниот интерес во Македонија. Мислам дека е тоа сега фазата во која се најдовме, затоа ова инсистирање да на 31 август лидерите се договорат за избори во декември, бидејќи на сите име веќе до овдека од оваа нефункционалност и од ова одолговлекување на овие кои што се свесни дека доколку профункционира државата, тоа ќе се одрази на нивните приватни слободи и на нивната одговорност околу тоа што прајале во последните 10 години во владењето. На сите име јасно дека вистинска ревизија на изборниот список не е направена и дека веројатно не е ни можна додека трае оваа ситуација со ваква власт во Македонија. Не заборавајте, тој список не може да се ревидира без функционално и политички вољно МВР. Значи, тие таму треба да постои одредена политичка воља за да тие податоци со кои МВР суверено владее, ги достави, ги ревидира до Државната комисија, каде што она би можела да направи сега еден веќе, како да ви кажам, еден кредибилен изборен список. Бидејќи тоа не се случува и нема да се случи се додека МВР тоа работи во партиска некаква испостава, тога се реши да се оди со овие веројатно половични решенија секогаш носат лоши резултати. Меѓутоа, гледам дека постои една политичка подготвеност макар и на половични решенија, бидејќи нема да има други решенија никакви. И затоа се оди сега на ова. Што е ова што го заклучивме? Прво, веројатно неколку десетици илјади луѓе со лажни лични карти повеќе не ќе може да гласаат на овие избори, бидејќи мислам дека таа работа е констатирана, зашто ќе следат и легални истраги околу тоа, тоа ќе бидат едни од поголемите предмети кои што ги води специјалното јавно обвинителство. Второ, констатирана една база од стотина и кусур илјади луѓе кои што најверојатно не се тука повеќе од десетина години и кои што веројатно се злоупотребувале на сите минати избори во последните десетина години за да се представат дека се тука, а всушност во нивно име се гласа според одредени партиски интереси. Мислам дека и тоа сега ќе биде до извесна смисла лимитирано и мислам дека генерално ќе се подкрене свеста во јавноста за важноста на тоа да колку толку се провери кој каде живее, се констатираа станови со 50 души, се констатираа луѓе со повеќе лични карти и така натаму, и тоа ќе има одредено влијание. Доколку
владеачката сегашна структура не биде во можност да го користи Министерството за внатрешни работи за време на изборите, значи предизборната кампања, денот на изборите, мислам дека ќе им биде отежнато едно најпростачко крадење на гласови кои што го правеа со помош на овие служби, со помош на нивните капацитети. Така што, знаете како е, тоа спаѓа во оценката што веќе ја дадов. Ние ќе одиме на колку толку санирана една ситуација која што нема да даде никакви идеални решенија, но која што се надеваме ќе овозможи да се отвори патот за во иднина да дојде после падот на оваа власт, да дојде до вистинска ревидирање и санација на тие важни системи државни како што се изборни комисии, изборни списоци, работа на МВР и така натаму. Нема никакви изненадувања во смисла на поплавите работата на медиумите. Медиумите се покажа дека власта сепак и се најдобриот дел на работењето, значи тоа е една пропаганда машинерија која што само за тоа се користи, за пропаганда на власта. Тоа, таа машинерија релативно добро си го одработи овој дел од работата, имаше и тука пропусти и така натаму, не беа во 100%-тен пропаганден капацитет, бидејќи реално ситуацијата беше тешка. Но прашањето е сега следно, не е дали медиумите си изработија својата пропагандистичка задача. Прашањето е колку на нив им се верува. Едно ниво е она што колку на нив им веруваат луѓето кои се погодени од оваа непогода, а тие знаат точно, бидејќи тие се на теренот, тие се жртвите. И иако мислам дека тие секако немаат време сега да гледаат и да слушаат разни медиуми, сепак имаат собствена оценка за тоа што точно се случувало. И второ, колку сега по широката јавност, наспроти ова што целата пропаганда машинерија го пропагира, верува во тоа што го гледа. Морам да ви кажам дека во Македонија веќе нема право никој да каже дека немал информација или дека не знаел што се случува. Прашањето е, не верувам дека после толку години власт и после такво раскринкување на целиот пропаганден апарат. Прашањето е сега колку навистина некој сака приватно да биде во заблуда и да биде заведен од своите некакви интереси, некакви морални вредности и така натаму, во смисла на тоа дали ќе им верува или нема да им верува на пропагандните медиуми. Ние видовме дека фирмата која што требала да чисти канали има истовремено и најголема приватна телевизија која што е директна испостава екстензија на власта. И сега знаете како е, кога не чистите канали, а правите телевизија, барем во телевизијата треба да се покажете дека сте добар и дека парите треба да ги оправдате кои што биле дадени за да правите телевизија која што ќе служи на партијата на власт. Тоа го гледаме. Не видов никакви екстра манипулации од оно што на веќе сме навикнати во последните 3-4 години. Сега е ситуацијата само дотолку полоша што се работи за трагедии, што се работи за човечки животи, што се работи за непроценливи веројатно материјални штети, но нема право никој да биде изненаден, ниту морално шокиран, ниту како да кажам политички скандализиран. Тоа нам ми се случува со години наназад и затоа сме стигнати до таму дека што сме стигнати и во капацитетот на државата да се справи со вакви околности. Бидејќи медиумите цело време не се во корист на јавноста, не работат во корист на јавниот интерес, туку работат во корист на пирамидалниот апарат на чиј врв стои господинот Груевски и кој што сака да представи дека од него зависи животот и смртта во Македонија. Јас повеќе пати кажувам дека адхок телото е едно несоодветно решение, дека е тоа во известен смисла и глупост, но тоа е произлезено од овој тип на политичка потреба, барем нешто да се направи во таа област. Не верувам дека ќе има било какви ефикасни последици од работата на тоа адхок тело. Тоа само ќе продлабочи одредени политички конфликти, кои што ние и вака ги знаеме. Меѓутоа, знаете како веќе навикнавме на импровизации во многу важни области, па и ова настојуваме да го прифатиме само како некаква преодна фаза до вистинските реформи кои ќе треба да се случат по падот на оваа власт од власта во Македонија. Па проста е работата, мислам, ако остане оваа структура на власт во Македонија, ние еден ден сите ќе се удавиме во некоја наредна поплава. Ако оваа власт и замине, ќе видиме со наредните што ќе правиме за да овие поплави немаат вакви трагични последици. Нема гаранции дека идната власт ќе биде многу подобра од оваа се уште, но сигурен сум дека кога оваа власт ќе падне од власт, ќе имаме гаранции дека следните многу поефикасно ќе ги контролираме во тоа што прават. Според тоа, како да ви кажам, ако на наредните избори се случи да повторно победи сегашната владеачка структура, може би купувањето гуми и складирањето од шишиња со вода на некакви високи места кои што не фаќаат поплавни води ќе биде попаметно, отколку политички анализи и жалопојки за состојбата во Македонија.